Ова се едни од најславните одговори кои новинарите ги добија служејки се со Законот за слободен пристап до информации. Од сите тајни, најголема е онаа која крие како се трошат народните пари. Потврда за ова стигна и годинава. Глобалното истражување индекс на буџетската транспарентност земјава смести во друштво на оние кои не сакаат да споделуваат информации за буџетот со јавноста. Министерството за финансии ги има буџетите само од 2008 година наваму. Предходните буџети, значи беа на старата интернет страница на Министерството за финансии, таа се ажурираше, имаше еден линк од новата страна на Министерството за финансии страната до таа страница. Меѓутоа од половина година ми се чини дека така од пред неколку месеци, таа страна веќе не постои линкот, бидејќи им било дали тешко да ажурират, не знам од кои причини или па од потреба за нетранспарентност, јас не можам да ги навлегувам во причините, само знам дека таа страна веќе не е достапна. И се обратив писмено, значи според законот за пристап до информации од јавен карактер, значи не може да е нешто по од јавен карактер од буџетот. И да ми ги достават буџетите за претходните години, затоа што ние како новинари сакаме да сознаеме некој тренд, например, што постоил во 2005, во 2004, еве, значи нека се само од 10 години унезат. Значи ни тоа го нема. Нити ми вратија, нити ми дадоа податоци. Прашањето за владините реклами го постави неделникот Фокус. Беа одбиени и жалбите. Комисијата за заштита на правото до слободен пристап ја потврди одлуката на владата. Информацијата за цената на рекламирање на владата заслужувала да биде тајна. Не знаеш дали да се смееш или да плачеш. Мене тоа ми делуваше скандалозно, таквиот одговор. Понатаму процедурата пред Комисијата за слободен пристап до информации од јавен карактер на истото прашање беше како Монти Пајтон, искрено речено, бидејќи нели само еден член имал безбедносен сертификат и тој проверил и ето така тоа е класифицирана информација. Костова единствената новинарка која борбата за слободен пристап ја водела до крај. Барала информација со колку имот располагаат партиите ВМРО, ДПМН и СДСМ. Била одбиена, се жалела, а потоа комисијата поднела тужба до Управниот суд. И комисијата го задолжи државниот ревизор да ми ги достави тие податоци. Но државниот ревизор покрена постапка пред Управниот суд. И после месеци и месеци, мислам дека цела година помина, Управниот суд одлучи во полза на Фокус на моето барање и државниот ревизор дури тогаш ми ги достави листите со недвижностите со кои располагаат овие две партии, но помина најмалку две години од таа моја првична иницијатива, првично обраќање до ревизорот, до бараната информација на писмено. Но според истражувањето на Фондацијата Институтот Творен Обштество, новинарите многу малку го користат ова право. Лидери се невладините организации. Transparentos International по бројот на барања се споменува дури и во извештајот на комисијата од 2012 година. Некои од нивните барања потврдуваат дека освен парите, тајни може да бидат и вработувањата. Барањето по прашање на изборот на експрецедателката и член на антикорупцијската комисија Љубинка Коравоска е една од тие тајни. Какви документи му доставила на собранието за својот избор? Законот вели дипломирани економисти и правници може да бидат членови на Државната комисија за спречување на корупција. Побаравме од собранието кое што ја води постапката за избор, затоа што и собранието како такво мора да има своја одговорност. Тие не можат да се однесуваат неодговорно и самите да ги кршат законите на оваа држава. Побаравме да ни достават информација на основа на кои документи и да ни ги достават сите документи кои што госпоѓата Коравоска ги доставила по собранието при поднесување на пријавата по конкурсот за членови на Државната комисија. Од собранието добивме одговор дека таа ги доставила потребните документи, но првенствено се повикуваат на тоа дека собранието донело одлука дека таа се избира. Собранието може би донело одлука, но таа е незаконита одлука. А тие не ми ги доставија документите кои што ги приложила госпоѓата Коравоска. Се жалевме
до комисијата за која што треба да обезбеди пристап до информации од јавен карактер. И да, ја уважија жалбата и добивме решение, односно собранието на Република Македонија доби решение со кое што нашата жалба се уважува и на основа на кое тие ќе мора да ни ги достават овие документи. Дури половина од граѓаните кои поставиле прашања од институциите не го добиле својот одговор, а повеќе од половина не ни чуле дека постои закон кој им го дава тоа право. Но воедно се согласиле 90% од граѓаните, информациите од сферата на животната средина мора да бидат јавни. А што покажува праксата? Од искуството што го имам не е за фалење. Последниот пат кога побарав документ од Министерството за животна средина, побарав еколошки елаборат, кој што по секоја логика треба да е за една инвестиција, кој што по секоја логика треба да е јавен документ, ми беше одговорено дека не може да ми го дадат бидејќи има некакви доверени информации во тоа. Новинарот доправа ја почнува својата битка за остварување на правото. Но што е со довербата? Мислам дека навистина е глупо човек да губи време и да ги тера тие процедури, при што ќе поминат месеци, а нема да добијате ништо. Мислам дека дури лично сметам дека ќе се заштедат и пари доколку не постои таа информација. Мислам, вака одам во крајност, бидејќи во овој период ние не видавме некакви ефекти од тоа. Законот наложи формирање на комисија која ќе се грижи за остварување на ова право. Ако се погледне извештајот на комисијата, тие и по повеќе од 7 години не успеваа да обезбедат доволен број средства за својата работа. Во ерата на масовно полнење на администрацијата, се чини дека никому не му е гајле за правото на јавноста да знае. Од 44 предвидени работни места, пополнети се само 14. Средствата за работа на комисијата се обезбедуваат единствено од буџетот на Република Македонија. Истите, во текот на извештајната 2012 година, ни оддалеку не беа доволни за извршување на законските надлежности на комисијата. Од друга страна, комисијата во 2012-та беше соочена со тројно зголемен обем на работа и со целосно застарена техничка опрема, која, патем речено, е принудена се уште да ја користи. Ова го забележала комисијата во годишниот извештај за минатата година. Работата отишла дотаму што немале доволно средства ниту да си ги платат сметките, па биле принудени да ги преполуваат просториите во кои работат. Не помогнало ниту тоа, па комисијата ќе забележи дека и покрај тоа што со години наназад барале од владата да им обезбеди повеќе средства за комуналии, никој немал слух за нивните проблеми. А одговорот на владата на нивниот извештај доставен до собранието само потврдува дека пари нема да има. Или дека за правото на граѓаните да знаат, никој не води особена грижа. А молкот на администрацијата по барањата паќа сериозни корени.